Опасноста од појава на пожари на отворен простор останува на многу високо ниво. Температурите секојдневно се многу високи, врнежи нема, вегетацијата е сува. Затоа апелирам до граѓаните да бидат исклучително внимателни. Во текот на вчерашниот ден имавме 23 пожари на отворен простор. Сите тие се успешно изгаснати, со исклучок на еден пожар на територијата на Македонски Брод, кој што продолжи и во текот на денешниот ден. Во текот на денешниот ден досега имавме девет пожари на отворен простор, од нив шест изгаснати, еден е под контрола, а два се активни. Активен е пожарот на територијата на општина Македонски Брод, кој што беше активен и во текот на вчерашниот ден и во текот на ноќта, но пред малку во негова непосредна близина изби уште еден пожар. Бидејќи се работи за пожар кој што се одвива на исклучително тешко пристапен терен, на некои места и целосно непристапен терен, карперс терен, каде што пожарникарите не можат да се движат, ангажирани се трите ер трактори на Дирекцијата за заштита и спасување. Воедно пред малку ангажиравме еден полициски хеликоптер за извидување на овие два пожари кои што се наоѓаат на непристапен терен, за дополнително да ја договориме тактиката на кој начин истите ќе бидат изгаснати. Во овој момент пожарот се одвива на карпес терен, каде што на некои места безмалку и да нема вегетација, гори претежно сува трева, грмушки и трња. Наша цел е во текот на денешниот и утрешниот ден овие два пожари да бидат целосно изгаснати.